Барање од општината до надлежните инспекциски служби да ја зголемат ефикасноста во контролите за почитување на новите мерки за безбедност од ширење на заразата од COVID-19. Ова, меѓу другото, се заклучи на денешната седница на Обштинскиот кризен штаб, кои се останатите правци на делување. Практично стана збор за одреди кои што им дават за право на инспекторатите за труд и за пазарните инспекторат и да вршат затварање на објекти кои што не ги почитуваат оние мерки согласно протоколите. И секако барање и до инспекторатот за собрекај, патен собрекај, до МВР и така натаму, доследно и максимално да ги почитуваат сите оние одреди кои што треба да значат заштита од ширење на вирусот COVID. Ја задолжиме територијалната противпожарна единица да врши редовна секојдневна дезинфекција на јавните површини пред детските градинки и пред основните училишта, кај што се одвива настав со физичко присуство, тоа е за одделените од прво до трето. Од друга страна, последните бројки не даваат оптимистичка слика за состојбата со заразените во општината. Бројката на новозаразени е во постојан раст. Купно заразени од почетокот на пандемијата до денес на територијата на општината Штип има 1629, активни во моментот се 232 случаеви. Податок до 11 часот е дека имаше 20 позитивни на територија на општината Штип. Пак ќе апелирам до сите граѓани доследно, максимално да ги почитуваат оние три правила, како што се носи на маска, мие на раци и држење на физичко расстојание. Локалните власти изразија подготвеност да помогнат на клиничката болница во форма на логистичка подршка за било каков проблем, како што е актуелниот со капацитетот на болницата за прием и лекување на ковид пациенти. Менеджментот на клиничката болница најавија дополнителни нови 10 легла во сегашното кожно одделение, што би стартувало од понеделник. Со ова, ќе се амортизира пребукираноста на инфективното, каде капацитетот од 55 легла е пополнет.